Почитувани гледачи, во студиото веќе пристигна и нашиот денешен гостин, кој на почетокот на емисијата рано наутро го најавивме. Станува збор за професорот по јога Томе Биновски, кој ете втор пат се гостин во нашето студио. Но овој пат со вистински повод. Станува збор за работилница на тема концентрација, медитација и молитва, која утре ќе се одржи во Штип. Нешто повеќе околу организацијата на оваа работилница, која ќе биде под водство на првиот йога учител во Македонија, Павлос Хасанагас, ќе ни открие токму професорот по йога. Добро утро и добре дојдовте во рано наутро. Добро ве нашол и поздрав до вашите гледачи. Мене ми е мило што денес доаѓам и разговараме за една убава тема. Така. За една работилница по йога, концентрација, медитација и молитва, која под водство на йога учителот Павлос Хасанагас ќе се одржи утре во Штип, во салата на гимназија, во 11 часот. Така. Инаку, интересно е тоа што е отворен тип, може да дојдат, значи и други граѓани кои, речеме, не се работеле йога кај нас уште, за да еве почувствуваат како е тоа да се работи йога. Значи, можноста йога учителот да дојде и да ги води часовите е нешто извонредно, да кажем, за практикантите по йога, ние што се бавиме со йога повеќе години. И ова за Штип е, да кажем, една извонредна можност. А секако нашите практиканти кои работат во друштвото ќе дојдат, затоа што таму ќе има и некои техники, да речеме, кои првпат ќе се работат со учителот и кои влијат извонредно на подобрување на концентрацијата, да кажеме, кај секој човек. Так. Кој практикува, кој практично може да се користи, значи тоа се користи во програмите, инаку йога дава такви бенефити кои се користат во секојдневието. Значи, она што го осознаеме не останува само за час, туку во секојдневната пракса која се користи, која ја работи тој што практикува йога, односно тие бенефити ги има во подобрување на концентрација, ако работи нешто на секој. Да. Човек му треба концентрација. Да. И од оној што работи земјодели, до оној што работи како професор на факултет, тоа му е неопходно за правилно вршење на својата работа, за која професионално се бави. Так. А дали веќе сте при крај со организацијата? Верувам дека веќе сте подготвени? Мислам да, во секој случај сакав да кажам дека не е проблем тоа затоа што организаторите ние во йога друштво што сме веќе докажени во организација на семинари, работилници и така натаму практика. Може да е добро да од режијата се пуштат слики од минатата година, баш да се види вака како изгледаше тоа на часот. Тоа беше, темата беше релаксација и тука се работеше релаксација под водство на учителот. Условите на вистина во гимназијата се извонредни, од страна на директорот ни беше дозволено во гимназијата, таму часовите беа во една перфектна атмосфера. Така. И сите што беа практиканти присутни, па и учителот Павлос Хасанагас беше многу задоволен од начинот на кој работеа практикантите. Тоа се луѓе кои работеле во друштвото по подолг период. Така. И ова беше одлична можност за надградување на нивното знаење. И секако, оние техники на релаксација, тие ги користат сега во нивната секојдневна програма која работат по йога. Инаку, за нашите гледачи, што прв пат ова беше на почетокот на семинарот кој го најавував, учителот и семинарот, ова е дел теоретско предавање имаше. Инаку, йога е како, има многу дефиниции. Е, ова е плакатот за сегашниот семинар, концентрација, медитација, молитва. Така. Значи, концентрацијата и медитацијата се природни состојби на умот. И молитвата е еден вид медитација. Значи, сакам да кажам дека учителот извонредно многу познавање има во делот на исихастиката, односно на мистицизмот во христијанството. Посебно тој укажува дека многу духовност и спиритуалност има на овие наши простори и практично ние имаме во нашата традиција многу спиритуалност. Така. Значи, спиритуалноста не е одлика само на йогата во Индија, туку и во Македонија, и тука во овој балкански регион. Тоа одлика, например, имало и кај маите, кај астеките, кај старите египјани. Значи, потрагата по духовноста имаме секаде како процес. Значи, не е тоа само специфично за Индија и за йога. Во йога е тоа, како да кажем, многу добро систематизирано. Значи, тоа е процес од најмалку 5000 години, а најверојатно и многу повеќе. 5000 години имаме докази на глинени плочки од позиции во йога. Значи,
Тоа е една огромна традиција милениумска и затоа се они така и добро организирани и систематизирани. Тоа знаење преко Јога Сојуза се пренесува и тук. Но нашето знаење во тој дел ни овозможува да компарираме со она што го имаме на овие простори и можеме да кажеме дека спиритуалноста во нашите манастири со милениуми се пренесувала, ја имаме и тук. Таа духовност постои и до денес е дошла и преживеала, значи е нешто квалитетно што го и ние го поседуваме тука. Значи молитвата како таква од во православието си, па и во сите религии, да кажеме, има длабока спиритуална димензија. И значи ние треба да се гордееме со нашата традиција која имаме и да ја практикуваме, да речеме, посебно во тој спиритуален дел. Мислам дека ова што ќе го имат можност овие што ќе бидат практиканти присутни на семинарот, ќе им биде во од една корист на нив и ќе им остане сигурно во едно длабоко сеќавање, затоа што таквите средби со учители се една изворена спиритуална можност за себе надградување, тоа ние многу добро го знаеме што практикуваме јога, значи или во превод една континуираност и растење во праксата и во резултатите од она што со кое се бавите. Так. Колку често се одржуваат вакви работилници во Штип? Па не многу често, во годината еднаш, можда оваа година планираме два пати да биде тоа. Так. Инаку Јога Сојузот, во кој Јога Друштво Штип е член, еден од основачите на Јога Сојузот, организира такви семинари на отприлика месец и пол денас учителот. Сега во тек беа, значи семинарите на темата со исихастиката. Така. Значи со исихазмот, како тоа влијае, да речеме, тоа знаење споредено со она што го знаеме во јога, бидејќи учителот изворен е познавач на знаењето во јога и на филозофијата во јога, дава одредени паралели со она што го имаме ние како едно богатство, како една традиција, така, која треба да ја негуваме, да ја чуваме и да ја надградуваме. Так, токму еден ваков семинар имавте неодамна, изминатиот викенд во Скопје, на тема «Вистината на љубовта». Так. Нешто повеќе околу ова да слушнем. Да, значи, тоа беше предавање од учителот, изворено предавање на таа тема. Значи, љубовта како спиритуална димензија, низ искуството во православието. Ако так сакате, христијанството е религија на љубовта. Така да и од тој аспект, да речеме, најглобално кажено, беше темата за тоа како ја доживуваме љубовта, како ја негуваме, како ја губиме, значи, што треба да направиме, да негуваме, затоа што љубовта е како цвет. Ако го негувате, так, тој расте и се развива. Ако не ја негувате, ќе исчезне. Так. Значи, тоа е нешто скапоцено, кое ние треба да го препознаеме и ако го добиеме, треба да знаеме да го чуваме. Така да оние што беа на семинарот беа воодушевени луѓето и неколку дена после тоа јави со практикантите во Штип разговаравме дека тоа е навистина изворен семинар беше и она што како имат го добијате како импресија го чувате длабоко во себе. Значи тоа е исклучително искуство и сознание за една многу суптилна материја за која ретко се говори. Так. Колку е заинтересираноста еве така од прилика на семинарите? Дали луѓето ги интересираат овие да, теми? Да, ги интересира, да, посебно затоа што овие семинари се како циклус на семинари так во исихазмот, да кажам. Значи низ призмата на исихазмот. Така. И е најдобар одговор, да кажеме, Јога Сојузот го прави да ги зачуваме своите традиции духовни и спиритуални и да се одбраниме од наездата на она што се нуди на најразличен начин под поимот йога. Затоа што так ние сме укажувале дека йога не е хиндуизам. Значи, йога како е наука. Како што мислат многумина, така. Да, се меша со тоа и ние треба да кажеме дека ако некој го прави на тој начин, значи тоа не е йога. Значи, тоа е пропагирање так на хиндуизам. Так. И ние тоа го сакаме да го расчистиме, тоа треба и институциите да го кажат, ако значи некој продава религија, треба религија да каже дека е религиозна секта, так, а не наука. Значи, во Јога Сојузот се негува йога како наука, значи нешто кое може да се истражи, да се испита. Ние располагаме со многу научни истражувања, со трудови, со настапи на конгреси, медицински конгреси, светски и домашни. И значи, треба да се знае што е што во делот на йога во Македонија. Значи, организирани како национална асоциација во областта на йога,
ние тоа го кажуваме по долго време е укажувано на одредени различни институции и дека неопходно сето тоа да се регулира низ одреден закон и да се знае како и во западните земји, значи кој може да предава йога, дали е доволно едуциран, како е едуциран, што знае тој човек. Значи мора како и во сите работи да се стават работите во еден колосек, за да граѓаните најдобро може да знаат каде одат, што работат, што учат. Од кого учат? Кога учат, што е најбитно. Така. Еве да споменеме нешто и за вашето друштво овде конкретно во Штип. Што е она што моментално се случува? Кои се активностите и курсевите кои ги имате? Да. Значи, фала за прашањето. Значи, Йога друштво Штип има континуитет за своите активности. Може да кажам дека ние паузи имаме само за во јануари. За празниците. За празниците, така. Да речем за Божик. Инако во континуитет работиме цела година. Функционираме во Домот на културата, во репетиционната сала и во основното училиште Димитар Влахов, така. Сенјакот во малата сала, спортската сала, каде сега планираме во Димитар Влахов да имаме нов почетен курс, значи од почеток со нови практиканти, ја учиме, ја учиме азбуката во йога. Така, тоа е интегралната йога, така? Интегралната йога. Значи по методологијата на йога учителот Павло Сасенагас и дека е битно дека се работи по методологија која се базира на научни принципи и ефектите што е интересно се гледаат веднаш, значи курсот трае 2 месеци, таму се учат, се почнува од основните вежби, значи од наједноставните вежби и се оди по комплексните вежби, во зависност од значи можностите на практикантите, значи тука немате да се надпреварувате со некого, значи вие работите во рамките на своите можности. Да. Доаѓаат луѓе со од различни генерации, доаѓаат луѓе со различна кондициона спремност, значи тоа сето не е битно во йога, битна е вашата желба и континуитетот на активноста да го подобрите вашето здравје. Значи йога дава извонредни резултати во делот на смирувањето на умот. Значи влијае на подобрување на функционирање на нервниот систем, го ускладува, го хармонизира ендокриниот систем, значи жлезите со внатрешно влачење и вие тогаш имате една хармонизација во на психолошки и на физички план. Резултатите секако ќе дојдат кај некој побрзо, кај некој подоцна, значи не може да очекувате сега аха, на седмиот час во толку часот ќе има таков резултат. Така, не е кај секој исто. Одлични се можностите. Значи секој што доаѓа на йога ќе има подобрување во квалитетот на здравјето. Значи учат асани, физички вежби кои влијаат на одредени енергетски центри, на одредени органи внатрешни за нивно регенерирање, практично подмладување на внатрешните органи. Се работат техники на релаксација, техники на дишење. Значи правилно дишење основата, значи ако дишиме правилно ние ќе бидеме здрави, ако не дишиме правилно не можеме да бидеме здрави. Значи тоа го учиме, учиме техники на вијајама за зголемување на еластичноста на луѓето, теоретски дел, техники на прочистување на организмот. Значи ова го зборувам и на физички, на психолошки план, так. Што е неопходно на секој човек кој се соочува со предизвиците на современиот живот, тоа се стресови, брзање, трчање, и сето тоа има еден негативен одраз на во нашиот живот. Так. Значи последиците доколку него сопрете тој процес, последиците се јавуваат прво на психолошко ниво, така. Доколку тоа продолжи понатаму, значи настануваат одредени физички промени во организмот, негативни во тој смисло. Така. Значи йога е одличен пат, сето тоа се спречи. Меѓутоа, влијае и во делот на рехабилитацијата. Значи со йога може да се бават и врвни спортисти, значи йога се работи во врвниот спорт за постигнување врвни резултати. Вие немате професионален врвен тенисер кој не работи йога. Нема. Значи во професионалната кошарка, професионалниот фудбал, за врвна концентрација, зголемена еластичност, кондиција и кондиција, техники на дишење, да. Значи сите врвни спортисти го работат. Значи можат врвни спортисти, може да го работат и деца. Значи да. Йога има извонредна една лепеза дијапазон на вежби, на знаење кое го прилагодува према потребите на одредена група која практикува йога. Так. Йога може да се бават и пензионери. Так. Значи йога за трето доба. Значи може да влијае на зголемување еластичноста, подобрување на притисокот, йога влијае на ускладување на крвниот притисок. Значи, ако го регулира. Имате, го регулира. Ако так. Имате висок, го снижува.
ако имате низок го подига, го нормализира. Так. Значи, йога е една изморедна ризница на знаење, кое еве има во Штип и йога друштвото им става на располагање на граѓаните на Штип. Единствено што е, треба да дојдат. Значи, часовите сега почнат ќе бидат во 19 часот, во понеделник и четврток, во основното училище Димитар Влахов. Така. Треба да дојдат обична простирка на која ќе вежбат, так. А пошто таму има татами долу, а подот има изолација, значи, обично било каква простирка, так. Комотна облека, тренерки, хиланки, жените носат, так. И желба. Так. За да, желба, за да си посветиш време на себе си. Ако бидете вие задоволни... Колко време во денот е потребно? Йога? Па видите, вие имате програма која добивате таму на час и таа практикувате. Значи, ако можете, работите и еден час. Меѓутоа, добро и 30 минути. Па и 15 минути е добро и подобро во однос да не работите ништо. Так. Значи, наутро станете некои основни техники на раздвижување на телото, да кажеме, одредена техника на дишење, ако можете, и вие одете на работа полни со елани енергија. Вие сте релаксирани, опуштени, смирени. Так. Значи, и ако ви изнервира некоја ситуација на работа, а оно што практикува йога многу полесно се враќа во нормала. Значи, има една кукла јапонска се вика Дарума Дол. Како да ја турнете на страна, они си ги знаете, се клацкат и пак се дојде во рамотежа. Значи, вие многу лесно ќе се вратите во рамотежа. Тренираниот ум го може тоа. Так. Додека обичниот човек, например, ако дојде во стресна ситуација, реагира на негативен начин, речем, викање, трескање, кршење, так. Ситуации, знаете како? Нервоз, така. Нервоз. Значи, нервозата не излегува само ни скршење на чаше, него она најмногу излегува низ техниките на релаксација, техники на дишење, асаните кои се вежбат во йога. Кога човек го научи тоа, не му треба екипа на него, не му треба терен, специјален кошови за утакмици. За да тренира, не му треба посебна опрема. Значи, доволно се 2 метра квадратни на кој тој ќе работи и знањето кое го има. Тоа е доволно за него да може да планира во себе си, да влезе во себе си, да се опушти, да се смири, да работи секојдневно. А јас го велам тоа, си додава по едно зрно песок во планината на своето здравје. Тоа зависи само од нас. Ако не вреди за себе да одделиме малку време, ја не знам како за другите ќе одделите време. И тој што работи йога, што практикува, подобро се чувствува. Значи, подобро се концентрира по релаксирање, по опуштење, по продуктивење, подобро е за своите најблиски. Значи, во секој случај има подобрување. Така да йога е интересна и од социјален, меѓутоа и од бизнис аспект. Значи, тие луѓе што работат йога се попродуктивни, посмирени. Така, имаат поголема самоконтрола. Поголема самоконтрола, подобро здравје. Так. Од аспект на менеджерите, на бизнесмените, помало отсутство од работа. Значи, имате попродуктивни луѓе, намалени боледување, значи, имате подобрување на економските процеси, помали се трошоците на работени на компаниите и имате позадоволни луѓе. Так. Мене ме интересира еден почетник кој ќе започне со йога. Колку време му е потребно за да може да се вклопи целосно со кондиција и со концентрација? Видете, тоа е индивидуално. Меѓутоа, веќе со... Веќе 10-тиот час, луѓето, обично тоа 16 часа е програмата 2 месеци, 10-тиот час веќе луѓето се свои на своето. Значи, јас си велам, кој е вашето дома? Најпрвото дома е нашето тело. Так. Ако вие внатре не се чувствувате пријатно, удобно, добро, так. Удобно, тогаш имате проблем. Голем проблем. Джаби ви е се околу вас, ако вие не се чувствувате, ако вие сте по стрес, нервозни, физички болки имате, психолошки проблеми имате, так. Тога е залудно се она што е во вашиот екстериер надвор што имате ставено. Значи, немате, значи, се што ќе ве окружува, на вас ништо нема да ви значи. Нема да имате можност да уживате во тоа. Така, ако сами не се чувствуваме исполнето, се разбира. Па, ако таа, да речеме, смиреност, таа убавина, ја немате внатре, джаби ви е се. Так. А йога токму тоа ни учи. Тоа ни учи и жените од специфичното доба. Така. Може да кажем нешто за тоа? Да, слободно повелете. Така. Значи, жените во бременоста, да кажеме, кои доаѓа на курсовите практични во йога друштвото ги организира, заедно со Министерството за здравство, пошто ние продолжуваме со таа активност, се одлична можност
за во процесот на бременоста, тие да се почувствува супериорно, да се срекни што се жени, да се срекни што се бремени так. И да сакаат природно породување, затоа што на часовите ние ги научиме што не ги очекува и како тие треба да действуваат во тие моменти. Да знаат, значи, да го регулираат и своето дишење. Така е, одлично. Значи, да знаат да го регулираат своето дишење, да знаат одредени техники на релаксација, так. Да се физички веќе припремени за чинот на породување. Значи, ние од третиот месец понатаму, значи, 6 месеци работиме со нив, половина година, да ја подобриме нивната и физичка конституција и психолошка конституција. Так. Значи, кога човек знае за одредена работа што го чека, ако се припрема за тоа, тогаш тие моменти, посебно во пораѓањето, може да бидат најприродни и најубави моменти за жената, а не да бидат исполнети со страв, не да одат да прават царски рез. Значи, ние помагаме прво да, значи, како Йога Сојис, заедно со Министерството за здравство, да се подигне наталитетот, да се подигне желбата за природно породување, значи да се сфати, да не се плашат жените дека тоа баук породување, дека тоа е најнормален чин. Значи, жената кога е во кога е бремена, тогаш она во најженствената состојба. Така. Значи, тоа е природата е обдарила да биде жена и да може да донесе на свет дете. Така. И да помагаме да во тој процес жената биде релаксирана, опуштена физички, да се чувствува добро, пријатно. А кога жената е релаксирана, тогаш и детето во незината утроба исто така е мирно и срекно. Го чувствува тоа, се разбира. Секако. Значи, так. Хормоните кои ги лачи, хормонот на среќа кој се лачи во состојба на една релаксација, на една опуштеност, преминува и во самото дете. Така. Значи, состојбата на мајката е состојба на детето. Колку е по-пријатна таа состојба, и детето по-природно и по-пријатно се развива. Значи, имате, добивате на здрава личност. Значи, не само после пороѓаја. Значи, битно е како во фазата на бременоста тоа дете се чувствува внатре. А ние тоа го возможуваме на еден најубав начин. Инаку, часовите за бремените се бесплатни, тоа да знаат. Ние се консултираме и соработуваме со гинеколозите. Ние имавме, пред да почнеме за оваа активност која година дена веќе, повеќе од година трае, соработка со и предавање, презентација на Сдруженијето на гинеколози на Република Македонија. Така. И тука во Штип контактираме со гинеколозите и тие се веќе, мислам, осознаени за што се работи, им предложуваат самите тие на жените доаѓаат да вежбат, затоа што знаат дека од оно што го кажуваат, дека се чувствуваат по-добри веќе. Так. Јас ќе ви кажам, нема жена која дошла на часовите по йога, а која не сакала се породи природно. Мислам дека во 99% случаите се природно. Тоа е и целта. Значи, дури имавме еден случај кога пукне водањакот право, иако и вика со царкирес, одат и се пораѓаат природно. Така. Затоа што жените кои доаѓаат, бремените жени на часовите, знаат за собствената женска моќ која поседуваат и како треба да се однесува. Полесно соработуваат со бабиците, со гинекологот во моментот на пороѓај. Значи, не се по стрес, значи, знаат што се случува. Знаат што во моментот, да, не ги фаќа паника. Така. Значи, контролира ситуацијата. Која контролира ситуацијата, во било која работа, победата е ваша. Во случајот, прекрасен убав порогија има жената. Тоа е за нас најголема, како да кажем, најголема награда. Ние сме срекни кои гледаме тие жени, па ни праќат слики со нивите деца, ги следаме некој веќе порасна момченца од година и кусур се тие деца веќе. Така, кога се одржуваат часовите за бремени? Часовите за бремени ќе почнеме следната недела во Домот на културата од 18:30 часот. Так. Еве, јас би сакала... Ова е ексклузивно за вас. За така, телевизија. Ви благодарам, еве, и за сите наши гледачи да знаат дека е бесплатно, како што напоменавте, така, и да ги посетуваат овие курсеви. Да, ако имаат некоја пријателка, роднина, так, керка, да кажем, сопруга, нека дојде. А треба да има само нормална бременост, после третиот месец. После третиот може да започне. Најголемиот дел се жените со во Штип со нормална бременост. Так. Јас сакам на самиот крај од нашиот прекрасен разговор да споменеме уште еднаш она што е повод за гостувањето, за работилницата. Каде ќе се одржи и кога, еве уште еднаш да напоменеме на нашите гледачи за да знаат и да присуствуваат. Во сабота. Утре во сабота, 13 мај во гимназијата Славчо Стојменски во 11 часот. Так. Значи, ако доаѓаат, треба да носат простирка и да дојдат бар едно 15 минути порано.
че да бидат распоредени во салата и така натаму. Затоа што во йога, кога ќе дојдете на часовите по йога, ќе видите како практикантите се наредени. Значи, имате едно чувство за естетика, меѓутоа, тие, ако дојдат прв пат некој, треба да им покажеме, да ги запознаеме и така. Така, ќе научат, се разбира, тоа е и целта на ваквите работилници. Јас ви благодарам за гостувањето и одвоеното време ова утро. Ви посакувам многу успех, многу работилници и многу постигнати цели кои што ги имате навистина во голем број. Јас ви благодарам за поканата да гостувам вашата емисија. Поздрав до вашите гледачи, мило ми беше што се дружевме ова утро. Така, благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ова беше професорот по йога Томе Биновски, а со него поразговаравме на една навистина интересна тема. Слушнавте и неколку корисни информации во врска со курсевите кои што ги има йога друштвото во Штип, па и йога сојузот на Македонија. Утре, доколку имате можност, присуствувајте на една ваква работилница која што е на тема концентрација, медитација и молитва, а ќе биде под водство на првиот учител во Македонија по йога Павлос Хасанагас. Овде го завршуваме разговорот и продолжуваме со останатите содржини. Ви благодарам за вниманието со кое не проследивте.